Да се измени регулативата, односно Законот за јавни набавки на лекови за пациентите со рак, бара Сдруженијето Хема-Онко. Според нив, поради тендерските процедури во сегашната регулатива, постојат празнини во снабдувањето со лекови, вели Ана Марјановиќ од Сдруженијето. Во моментов во клиниката за онкологија нема тумор маркери, како ни лековите цисплатин и таксол за пациентите. Да, ова е терапија која што од време на време ја снимува на онкологија. Проблемот ќе се надмине само и исклучува доколку се промени начинот на кој што лековите за оваа клиника се набавуваат. Не станува збор за скапа терапија, станува збор за терапија која што не чини многу, меѓутоа едноставно процесот на набавка ја оттежнува незината набавка на клиниката за онкологија. Министерот за здравство Азир Алиев вели дека се менува и приспособува законското решение за да се елиминираат проблемите со тумор маркерите. Вие законски не смеете да отворите друга или да убрзате и затоа еден од законите во овие 12 закони што ги менуваме, ги адаптираме, едно од прашањата кое што ќе го решиме е буквално ова. Јас најавив пред неколку месеци дека ќе разгледуваме постапките да почнуваат не 3 месеци, туку 6 месеци пред истекот на процесот, се со цел да имаме време да најдеме дополнително, ако ни треба, реотварање на постапката, а се со цел да не стигнеме до вакви моменти кога заради постапките, административните процедури, пациентите ќе чекаат лекови. Во моментов, како што вели министерот, тумор маркерите може да се обработат во биохемија, а за другите лекови, како цисплатин и таксол, вели дека нема информации и дека има недостиг.